Најавената владина финансиска помош од државниот буџет, а намените за општините, ќе биде од огромно значење за нивниот локален економски развој. Ова, особено што поголемиот дел од нив во годините наназад кубуреа со средства, бидејќи наследија сериозни дупки во општинските буџети, а тоа придонесе за нереализација или доцење во реализацијата на предизборно ветените проекти. Ние сме дел од пакетот на дополнителни средства од купно над 44 милиони евра за 4 години, што никогаш досега не се десило во поновата историја. Пакет на финансиска помош кој покрај основниот буџет кој го има општина Битола ќе значи многу во многу нови инфраструктурни проекти. Само да кажам дека во моментов се работи на 16 локации во градот, тоа сте сами сведоци, дел од инфраструктура, дел објекти кои се реконструираат. И Битола едно на вистина градилиште. Во таа насока, општина Битола веќе има 60 проекти, а 30 од нив се и целосно комплетирани, уверува градоначалникот Конјановски. Дел од нив биле готови уште пред владата и реално да го упати овој повик до општините за да аплицираат. Јас сум на најавив 60 проекти, меѓутоа ние 30 имаме во дело само на инфраструктура со кои ќе аплицираме готови, со или решение за градба, или пред добивање на решение за градба. Меѓу поголемите секако се и спортскиот комплекс, тука е боксерскиот клуб. Тука се многу улици, инфраструктура кои се дел и од нашата програма, меѓутоа се дел и од форумските буџетските форуми кои ги имавме и од барањата на граѓаните кои ги собравме. Така да ќе има една и во иднина граѓаните ќе се соочи со еден градежен бум. Инаку, новата влада во наредните 4 години, како помош за општините преку Министерството за локална самоуправа, планира да одвои 1 милиарда евра или по 250 милиони евра годишно. Распределбата на овие пари ќе биде според принципот проекти, аплицирање па пари, кои пак ќе се префрлаат на посебна наменска сметка и ќе мора да се искористат за решавање на проблемите со кои се соочуваат граѓаните, но никако не за одржување на ликвидноста на општините. Висината на средствата кои ќе бидат ставени на располагање на секоја општина ќе се утврдува во зависност од бројот на жители. Според најавите, првиот повик до општините за оваа година се очекува да биде упатен веќе месецов и ќе биде во вредност од минимум 100 милиони евра.